Крупника, едно време. Четири кркушка му, то крупни бе, му, крупна кркушка, мамо му. Овде ка? Дой. На лепче или на бели? На лепче. Оно овде ка вие кога работя, унутра влегуваме. Кркушка, белвица, пи плашка имаме, мамо му. Плева и бълни, плашката немаше. Има, и то е каква уба, крупна. Пичко, мате, замера. Не съм фатил да ти кажем плашка. О, я костреш он дека еден. Костреш има от парк, што чиста езерца на... Крупен, пичко, мате, не съм се чудал. Па што во место имам, мамо ме. Много во место имам костреш. Та, меѓу највкусните ваши. Па, ева, знаеш, убо се дере, мамо ме. От дере е убо е. Много убо е. Ја и сунчаницата, ја многу сакам, ама да е крупна. Какво? Имаш еден пријател, човтиња правеше од сунчаница. Абе, шо ти. Ја би ја јадам. Специјалитет. Абе, многу укусно, па и тоа е грабливец, бе. Многу вари, бе. Ај, бапни некоја да снимим акција. Да го закачам ова. Ама, да направим една шатрофора. Фрли води. Нещо ме дупи. Нещо дупи се разтури. Голем той ще го бъпна? Не. Не е кой той ще викаш Цепан. Да замириса на риба можна. Тап, тап. Я увек викам, щом замириса рука на риба, успешен денът е. Да пушти ме памет, бе, тоа е најбитно. Да не држи у игра. За душница, знаеш, чера на гробишта, бе, не искаш. Вика, мај, денеска не е ваш. И мене шубе ми беше вчера, дека за душница, вика, мај, можда не е денот. А си ги спомнав, вака рибари, што ми се отиде, не? Си ги спомнав за душа. Кој тој ден, кога поминува петок, баш, кај црквата ондек, и баш, збори, Апостол Павле за рибарење, вамо, таму и тој ден највише изводи риба. Те отпел изгледа попот. Кој поминув, баш тоа, немало риба, Исус како ги рекол... Сите рибари биле апостолите, така вика. Не, викам, види што ти значи. Пуштил некоја рибарска. Добро. Идеме? Да, систера, бистро нека ви убава денот, пријатно. Поздрав, хала.